Почитувани гледачи, добро вечер. Вие го следите најновото издание на Само вистина. Ви благодарам што сте со нас. Јас сум Михаела Димовска. Вечерва во студиот имаме двајца гости. Станува збор за Филип Петровски и Павле Богоевски. Добро вечер, господа. Денеска би ве замолила да бидеме малку подинамични, зашто сакам да опфатиме малку повеќе теми. Ке почнам со тоа дека денеска во Бугарија се празнуваат 145 години од подпишувањето на Сан-Стефанскиот договор. Овој празник година од нашите политичари го честиташе единствено министерот за надворешни работи Бујар Османи. Како гледате, Павле, на ова што Бујар Османи го честита овој празник? Пак голиот минимум. И мислам дека тоа е сосема доволно. И исто така мислам дека не би било во ред ако ни еден од нашите политичари не го честиташ, имајќи предвид дека денеска не е само годишнина од Сан-Стефанскиот договор, туку денеска е и празникот на државноста на Бугарија. Значи тоа му доаѓа како некоја паралела со 8 септември кај нас. Мислам дека е баш духот на дипломатските односи, празникот да биде честитан и ми се допаѓа тоа што само од човекот што апсолутно мораше, условно кажано, мораше да го честита празникот, односно министерот за надворешни работи е упатен на таа честитка и мислам дека не прочитав дека некој од другите политичари го има честитано, тоа е тоа. Добро, гледаме на социјалните мрежи дека дел од политичарите во Бугарија, ве конкретно европротивникот Чабански, објавува по повод празникот карти, мапи на голема Бугарија. Како гледате на ова? Чабански е циркозант, човекот е клоун, еве нели најавија неговата партија дури дека и нема да учествуваат на изборите кои што доаѓаат, тоа не е затоа што не сакаат да учествуваат, тоа е затоа што знаат дека не можат ништо да освојат. Они се тешка маргина и најверојатно веќе нема да го војдни напоменат цензусот за да влезат во бугарскиот парламент. Они го злоупотребуваат сентиментот на една помала група на луѓе во крајната десница во Бугарија, значи играат за да добијат нешто лично за себе и мислам дека ќе го добијат тоа што го заслужуваат. Од наша страна мислам дека добро се постапува да се честита на секоја држава ден на државност. Не мора само министерот за надворешни, може тоа да го направи и председател на влада, и председател на собрание, и председател на држава. Ние не мораме да бидеме исти како некој друг. Ние можеме и знаеме да бидеме подобри. Ние немаме проблем. И во оваа емисија и во други емисија сум кажал, треба да се зборуваме со Европа, со Брисел и со Вашингтон, со американците. Ние немаме проблем. Тие што имаат проблем, нека го решават со Вашингтон и со Брисел. Зошто? Затоа што кога влегуваше Бугарија во Европска унија во полноправно членство, таа имаше обврска да пријави на Брисел дали има проблеми во добрососедските односи. И ако имаше проблеми, немаше да влезе во Европска унија. Е сега, они направија еден интересен лупинг, тогаш немаа проблеми, влегува во полноправно членство и сега наједнаш после тоа им текна. Е сега, ние треба само на тоа да се повикуваме. Чекајте, они кога влегува, рекоја дека немаат, односно, нели, ниједна држава, не само Бугарија, не може да влезе во Европа, во нели, Европска унија, ако има проблеми во односите со соседите. Тогаш нема. Значи нема проблеми. Ако има некои ситници, не знам, историска комисија и такви работи, нека се решават на друг начин. Но тоа треба да биде диалог меѓу Софија и Брисел, Софија и Вашингтон. Ние треба да биде на културно да кажеме, ве молиме, решете го проблемот, затоа што не ни прават проблем на нас. Прават проблеми во Источна Европа, прават проблеми за безбедноста на овој дел од светот, се отвараат врати за можни конфликти кои што би довеле понатака и до други несакани последици, не по нас и бугарите, него по целиот регион. И затоа ние треба да си ја фатиме таа тактика. Таа тактика ја имат некои народи, ја имаат дури албанците, кои што се нели наши сограѓани, а и генерално како народ во регионот. Нека ни го решава проблемот Брисел и Вашингтон, затоа што ние немаме. Таму нека се разберат со нив, нека им кажат дека кога влегувале, не пријавиле проблеми и тоа е основата. А сега они може да измислуваат 1000 години од сега понатака нови проблеми и тоа би било, нели, отворена рак рана за цел Балкан. Бугарскиот амбасадор во земјава Ангел Ангелов вчера по повод нели одбележувањето на овој бугарски национален празник изјави дека е потребна хемија во односите меѓу Македонија и Бугарија. За каква хемија станува збор? Бугарски. Не би можел да замислам за кој тип на хемија говори амбасадорот, но тоа што ќе се согласам дека е потребно е подобрување на односите и нормализирање на односите. Видете,
поради одредени причини, а под овие причини пред се мислам на внатрешнополитичките случувања во Бугарија и постојаната атмосфера на предизборна кампања. Ние се наоѓаме во ситуација на постојано влошување на односите и постојано подигнување на тензиите кои што постојат помеѓу двете држави пред се од бугарската страна. Мора тоа да се нормализира. И видат францускиот предлог е токму начин за префрлање на решавањето на проблемот кој што го имаме ние со Бугарија пред Брисел. Односно, не биде само билатерално прашање помеѓу двете држави, туку проблемот и начините за негово решавање да бидат префрлени пред Брисел и Брисел, односно Европската комисија е таа која што цени дали условите со францускиот предлог ги исполнуваат двете страни, а не Бугарија да цени дали ние ги исполнуваме или не. И измил само една забелешка. Значи се согласувам дека Бугарија која стануваше членка уште тогаш требаше да каже ако има проблеми со некој од соседите, ама тогаш за жал тоа не беше услов за влез. Условот за добри односи со окружувањето ни беше наметнат на нас како резултат на ветото од Грција. И ние сме пионери во тој услов. После тоа, тој услов постои за останатите кандидати. Меѓутоа, за волја на вистината Бугарија која стана членка, тоа како услов не постоеше, беа исклучиво копенхашките критерии. Е, како резултат за тоа што у тоа време Европа прими еден куп држави кои што не беа демократски спремни и кои што произлезе дека носат многу поголем багаж отколку предности, багаж од типот на заостаната, недоволна демократија и конфликти и отворени прашања со земјите од обкружувањето, како резултат на тоа, Брисел во понатамошниот тек од пристапувањето, односно ние кога дојдовме на ред да пристапуваме, ги воведе тие нови услови надвор од копенхашките критерии. Добро, и покрај фактот, нели сега што ние сите овие ги подобруваме односите пред се со Бугарија затоа што се и наши суседи, но меѓутоа и затоа што тие треба нели да го дадат на зелено светло за да ги отпочнеме, односно и понатаму продолжиме преговорите со Европската. Не треба да дадат зелено светло. Да, пред се тоа е условено нели со уставните измени кои што треба да се направат, односно внесување на Бугарите во македонскиот значи, устав. Значи дали ние ќе можеме да продолжиме со процесот на пристапување? Зависи само од нас. Да, е сега има една анализа која што излезе од Институтот за демократија, Societas Civilis и фундацијата Конрад Аденауер, велат дека две третини од граѓаните, односно 65% сметаат дека бугарите не треба да се внесат во македонскиот устав или 80% од македонците кои што се испитани. Зошто владата е ако вели дека нема никаква опасност за внесување на бугарите во македонскиот устав, тоа не им го објасни на граѓаните, дека не е тоа. Не е дека владата не се обидува и не дава се од себе да го искомуницира тоа. Тие напори се прават веќе долго време, уште откога беше формулиран францускиот предлог. Проблемот е повеќе слоен. Прво, но не е најголем проблем, меѓутоа проблемот големо значење е кампањата во која што е впуштена нашата опозиција. Значи, внесувањето во Бугарите уставот, односно последната работа која што треба да ја направиме за да продолжиме со пристапниот процес, го претворија во исклучиво политичко прашање. Односно, внатрешно партиско прашање. И како резултат на тоа, бидејќи почувствува дека може политички да поентират, безкомпромисно настапуваат на таа сцена. Тоа од една страна, од друга страна, кампањите дезинформации, лажни вести, политичка пропаганда и така надаму. Но, како што реков на почетокот од ова излагање, според мене тоа, иако е огромен проблем, не е најголемиот проблем. Најголемиот проблем е дека овој залак остава многу гор вкус во устата на секој македонец и ние не можеме да го негираме тоа. Значи, дури ни јас, не би сакал само од себе бугарите да бидат внесени во нашиот устав поради однесувањето пред се на Државата Република Бугарија. Ама, мораме да размислуваме малку по-стратешки и малку по-напредно. Мораме да размислуваме 5 години напред, мораме да размислуваме 10 години напред и мораме да размислуваме низ призма на стратешките интереси на нашата држава, помеѓу кои што, помеѓу највисоките места, е нашата интеграција во Европската Унија. Значи, оваа работа треба да се направи. И политичарите кои што ќе направат оваа работа, без разлика, јас навистина верувам дека тоа ќе се направи во рамките на овој претенечки состав, но и ако не се направи, ако некој друг претенечки состав треба да го прави, политичарите кои што ќе прават тоа, треба да бидат свесни дека тоа што го прават за доброто на државата, но за жал тоа не е во согласност со моменталната волја на населението во Македонија, поготово на македонците. Се согласувате ли со ова што го вели Бугоевски? Еве денеска Ковачевски кажа дека ќе иницираат разговори со политичките партии, академската фела, невладиниот сектор да се изгради широк консензус за промена на уставот. Прашавте зошто не објаснува владата на граѓаните. Ја читав, односно бевме запознаени дека
35 луѓе работат во пропагандниот и PR тим на Ковачевски. Колку што гледам, биле зафатени со правење на Facebook реклами и такви работи и трошење на пари во буквално небитна насока. Може би затоа немале баш време да се осврнат на овие побитни работи. Се разбира дека сметам дека е во прашање политичка злоупотреба од страна на одредени структури во Македонија, а посебно во Бугарија. Ја не мислам дека е сентиментот генерален на народите во двете држави едни против други и во ровови. Јас мислам дека, тоа сме го зборели тука, ќе повторам, не ми е тешко, дека таму во Бугарија има неколку милиони луѓе кои што се попотекло македонци, кои што се попотекло од нашата територија или од територијата на Егејска Македонија, кои што поигра на судбина поради балканските војни, поради протерување, екзодуси и други проблеми низ историјата, отишле таму. А понатаму тие живееле таму и развиле друг идентитет. Значи, имаат бугарски идентитет, мене тоа не ми смета. Ама потеклото ни е заедничко, они дошли од тука. Колку улици во Софија имаат македонски имиња, тоа не е затоа што они сакаат нас да не нервираат, тоа е затоа што тоа го имињата ги форсирале, односно ги предлагале луѓе кои што биле потекло од Македонија. И најголем дел на интелигенцијата од помеѓу двете светски војни, која што била, да речеме, десничарски, вомаровски определена, завршила таму. Имало прогони после 45-та година, некои завршиле како емиграција низ Европа, некои завршиле таму. Таму биле добро дојдени, они стекнале друг идентитет, меѓутоа коренот е ист. И може би тоа е таа хемија што ја бара бугарскиот амбасадор. Јас мислам дека ние во разликите треба да пронајдеме сличности и нешто што ќе не спои, затоа што утре ако бидеме дел од Европската унија нема да има граница, Македонија ќе се биде обединета како што некогаш била преда подалат во Букурешт 1913 година и секој ќе има можност да си го изрази својот идентитет, дали е бугарин, дали е, не знам, од Индија, дали е македонец, дали е од Аргентина, секој ќе има начин да си го изрази слободно својот идентитет. Ја мислам дека тоа се тие цели и возвишени работи кои што сакаме да ги достигнеме со нели зачленување во Европската унија. Едно е благосостојба, меѓутоа друго е да нема граници, луѓето слободно се движат, да се сближуваат, и го давам примерот на Словенија и Хрватска. Нели на 1 јануари влезе Хрватска и во Шенген и во монетарната унија и на некој начин паднаа границите меѓу Словенија и Хрватска. И тоа беше тоа, значи они се вратија на состојбата пред 90-та година. Таму немаше граници реално. Физичките граници само, пред тоа само, не постоја. Да, само сега имаше 30 години и сега веќе нема граници. И гледам едни луѓе таму некое село што е во близина на двете држави, мислам дека у Словенија, ама они си оделе, си имале дојди ми на ќе ти дојдам, ама границата направила проблем да они не можат нормално да функционираат. И сега на 1 јануари таму ги сликаат на хрватска телевизија, дошле со шампањ, наздравуваат и викаат: „Ајде да се видиме слободни, да се дружиме, да се живееме како што треба да живееме.“ Ја мислам дека тоа целта, ако е таа хемија што ја бара човекот, односно амбасадорот, таа хемија народот сам ќе ја воспостави ако се тргнат политичарите. Значи и во таа насока треба да работиме. И јас велам, ние имаме многу заеднички работи со тие луѓе таму, што има служби, што има влијание од исток, од запад, од лево, од десно, од горе, од доле. Тоа е друго, треба да распознаеме. Јас мислам дека ако се задлабочиме во анализа, ќе видиме фингерпринт на една добро испланирана операција да се одвојат двата народи, да се скараат двете држави и да се направи сериозен безбедносен проблем на југот на Балкан. Која прави оваа операција според вас? Па ја мислам дека добар дел од работите одат на кај Москва и на кај Белград. Јас се согласувам со тоа. Сега ја ризикувам, нели, има тука во држава многу луѓе, Белград што име на прво место. Меѓутоа, има тука триаголник кој што многу добро функционира, Софија, Белград, Москва. И тоа структури стари, од оној Старков, разузнавачки, кои што се добро втемелени во врвот на бугарската држава, во врвот на српската држава и се разбира погоре. Јас се согласувам со таа констатација, само морам една мала корекција направам. Тоа што мене ме радува, поготово поновата, најновата политика на Белград, е дека гледаме некои напори за одвојување од влијанието на Русија. Во насока на подршка на ово што беше кажано, дека баш ескалацијата на односите на конфликтот со Бугарија е резултат на влијание на центра на мок, на кој што не му одговара интеграција на Западниот Балкан во НАТО и во ЕУ, е следно. Све што треба да направиме е да го видиме тамингот кога ескалираше односот на Бугарија кон нас. Значи, се додека ние не го променивме името кај нас,
А би еден чекор поназад ќе се вратам. Стратешки интерес на Русија, и ова не е тајна, дека не сака да го види Западниот Балкан интегриран во Западот, односно во НАТО и во ЕУ. Се одека не се промени името кај нас, напорите кои што беа на Москва за спречување нашата интеграција беа насочени кон тој процес. Штом таа приказна значи, се заокружи. Има континуитет. Има континуитет. Штом таа приказна се заокружи на одреден начин и се вида дека не може да се спречи влегувањето на Македонија, на Република Северна Македонија во НАТО, приоритетите се сменија. Ако нешто гледаме од ова што се случува во Украина последните година дена, е дека Москва никогаш не признава пораз. Ако Москва не ја исполни целта, Москва ја менува својата цел. Кога Москва не ја исполни целта за спречување на влез на Македонија во НАТО, цел на Москва стана спречување на влез на Македонија во Европската унија. Може ли да кажам и не се случи да ја завршам само да ја завршам само една голема ерес за Москва. Во истиот момент проблемот кој што ни се случи беше барањето за промената на методологија на пристапување од Макрон. Тоа барање бидејќи ако ние добиевме, ако Франција не го направеше, тоа ние ќе добиевме зелено светло од Бугарија за влез пред промената на методологијата. Промената на методологијата купи 6 месеци. Во кои што 6 месеци Москва имаше време да се организира и да действуваше преку Бугарија на начин што во тоа време и декларацијата со овие барањата за една нација, признавање дека јазикот е нивен и така натаму, и се кристализираше политиката на вето во Бугарија. И одеднаш како преку ноќ, односно преку 6 месеци, ние од држава која што ги поддржуваше нашите евроатлантски интеграции, го добивме најголемиот проблем во современата историја, односно политиката на вето што имаме од Бугарија. И тоа беше изведено преку партијата на Каракачанов и главни актери беа Каракачанов на домашна сцена и Џон Баски на сцена на во таа магистрала дека Москва не признава пораз, тоа е точно. 1800 така ја отворивме емисијата и пред емисијата дискутиравме за Санстефанска Бугарија. Не се створи Санстефанска Бугарија само од себе. Последица на руско-турска војна е и создавањето на таа држава, подоцна нели ревидирана во денешни граници само после 3 месеци Берлинскиот конгрес. Е што се случува во Москва? Кога не успеале да создадат голема православна држава на Балканот, тогаш се менуваат плановите во Руското кралско министерство за надворешни работи и почнува планот за поделба на Македонија. Таму е скроен планот, а е финализиран во 1913 година. Јас многу ми е жал што некои луѓе тука што се русофили ќе ги изнервирам, меѓутоа историската вистина е таа. Во тоа министерство, во Москва, во Кралското надворешно министерство се започнати првпат плановите за поделба на Македонија, односно територијата која што не успеа да ја внесат во една држава, да ја поделат на три држави, Бугарија, Грција и Србија, во приближно сличен размер за да ги држат државите во една меѓузависност и во некаков баланс. И во состојба да постојан конфликт технички. Да, како што и денеска. Ви благодарам за овој дел. Со оваа тема и со останатите продолжуваме веднаш по рекламите.